Заменик министерот за образование Агим Нухиу денеска го посети Основното училиште Марина Попиванова поради реакција на родители на ученичка која наводно била понижувана и омаловажувана од наставничка, а поради носење на шамија на час како верски символ во време на рамазанските пости. По средбата со раководниот и наставниот кадар на училиштето, на која се зборувало за пријавениот случај, заменик министерот ја даде следната изјава за телевизија Кочани. Ние сме тука заедно со државниот секретар при Министерството за правда, господинот Мохамед Точи. Разговаравме со директорот на школата за случајот на Алејна и го пренесеме пораката дека секој треба да ги почитува законите, институционалната и законската рамка. Ние се залагаме за еднаквоста и недискриминација во сите области, бидејќи не се залагаме само за формалната еднаквост, туку и на еднаквостата на можностите. Никој не треба да биде над законот, случајот ќе се затвори институционално. Во меѓувреме се огласи и граѓанското движење Аваја, кое го прераскажува случајот врз основа на исказите на родителот, најавувајќи дека ќе бидат преземени сите мерки за институционално решавање на проблемот, нарекувајќи го дискриминација по верска и етничка основа. Од училиштето се децидни дека не станува збор за било какво омаловажување и дискриминација на нивната ученичка и дека во неговата просветно-воспитна работа се негуваат највисоки вредности на мултикултурната заедница, што е потврдувано низ годините наназад низ голем број позитивни случаи.